3. август 2019 година, термин за саботното издание на вестите. Законот за отпис на камати не се спроведува во целост, алармира пратеникот Панчо Минов и најави негово застапување пред владата за доследно спроведување на законските обврски. Наредно важно застапување тоа е мојата заложба за реагирање пред премиерот, пред Министерството за финансии како надлежно за контрола и надзор на неспроведувањето на закон за отпис на камати на стари долгови. Еден закон кој што го донесоме како граѓански закон за интересите на граѓаните и решение на проблемите кои што ќе ги има од долгови од јавни услуги, пред се електрична енергија, вода и слично комунални услуги, не се спроведува од страна на Евана и еден дел од телефонските мобилни оператори. Се спроведува во делот на комуналните предпријатија за отпис на камата. Проблем настана меѓу Евана и Елем, како државни јавни предпријатија, односно приватно Елем и приватно Евана и Елем како државно, во однос на третирањето на отпишаните долгови по однос на вливање во билансот на даночната основица за пресметување на данок на добивка. Овој проблем договорено е да се решава во втората половина на август со премиерот повторно по пратеничко прашање. Се работе за евентуална измена на законот за данок на добивка. Овој целосен отпис на овие приходи да не влезат во даношната основица пак за обтоварување со данок од добивка, а со тоа и да на граѓаните долговите што ги имат по пресуди по основ на комунални услуги бидат ослободени ако го платат основниот долг со доказ, значи потврда дека ќе го платат основниот долг, да бидат ослободени од делот на камата паралелно со намалување на трошковите за извршување на само 20%. Ова сега не се извршува, донесен е законот. Застапувам и ќе се бидам вклучен во посредувањето меѓу предходно кажаните Евана и Елем, бидејќи таму се 80% од оваквите предмети за конечно разрешување на овој проблем и очекувам дека веќе од септември и октомври овој проблем ќе има разрешница и граѓаните ќе бидат растеретени во своите обврски по овие долгови во делот на каматите и намалување на трошковите за извршување за 20%. Со овие измени, фактички, на законот за данок на добивка, ќе се реши еден исто така многу акутен проблем, а тоа е фигурирање на старите сметки на тековните сметки што му идат на граѓаните по однос на струја, вода и така натаму, тие не се наплаќат за тоа што се застарени, но ако граѓанинот дојде во ситуација да префрла некој имот или некое друго право или интерес остварува пред општината, тогаш се услугуваат со плаќање на истите и тогаш ги обтоваруваат не со тој долг што е инаку застаран и немат врска да го плаќат, него и со камата на тој долг. И мислам дека ова прашање исто така се анализира од Министерството за финансии, го покренав јас, ќе застапувам и ќе инсистирам да се реши, бидејќи е врзано со стварно голем проблем на огромен број на граѓани што истото го имат. Општина Кавадарци, локална самоуправа, во понеделник со почеток од 7 часот на паркинг просторот на булевар Кочо Рацин, ново асфалтираниот паркинг кај трафостаницата, ќе отпочне со обележување на паркинг места на определени јавни површини. Во вторник, пак на 6 август, во 11 часот, во просториите на Општина Кавадарци, сала за совет, ќе се изврши презентација на проектот за изградба на градинката во Општина Кавадарци на улица Ресавска.
Целта на јавната расправа е информирање на граѓаните и засегнатите страни за активностите за изградба на нова градинка и за документот. Првична ограничена оцена на влијание врз животната средина и социјални аспекти за изградба на нова градинка. За таа цел на јавната расправа се покануваат сите граѓани, родители, персонал од градинките, лица од општината, социјални работници, невладини организации, граѓански здруженија и други засегнати страни. Од полицискиот билтен, вербално нападнат кавадарчанец со бракејна незгода на улица Илинденска. Од полицискиот билтен, како што информира портпаролот на секторот за внатрешни работи, Велес Веролјуб Додевски направи овој месец во 13:30 часот во полициската станица Кавадарци. Средовечен кавадарченец пријавил дека истиот ден околу 11 часот и 45 минути, додека бил на работа во неговата фирма, дошло непознато лице и почнало да му упатува закани по неговиот живот. Се работи на расчистување на случајот, вели Додевски. Две лица пак биле повредени во сообраќајката која синоќа се случила на главната улица Илинденска во Кавадарци, потврди Веролјуб Додевски, портпаролот на секторот за внатрешни работи Велес. Во сообраќајката учествувале две патнички моторни возила Мазда и Фиат и еден моторцикл, сите со кавадарички регистарски ознаки, појасни Додевски. Повредени биле возачите на Фиатот и моторциклот. Полицијата извршила увид на лице место. И култура и спорт, меѓу другото, на одбележувањето на Илинден во село Горна Бошава. Промоција се прави на книгите за Горна Бошава, низ времето. Ја пишував со авторот Јован Петков. Проектот е работен 12 години. Тој ги собираше податоците за во делот на бошавските соеви, фамилиите бошавски. И за сите ученици кои учеа во основно училиште Илинден од Горна Бошава. Книгата е голема по странички, има едно 450 страни, голем обемен материјал со бошавската историја, со местопоможбата на Горна Бошава, надморска висина, Кожув планина и реката Бошавица. Мене ми представува чест и задоволство што соработував со овој автор. Ако не беме 20 автори, верувам дека ова дело немаше да биде и направено. Ова книга ми е многу чест и дури голема чест, што и не се надевав дека до вака ќе дојде. А почнав да пишувам прво, дарето беше седмо одделение. А еве, со текот на времето, дарето заврши професор по географија, се запознавме. Јас пишував и он ми се јави, дедо Јован вика, дали може 20-та да пишеме. Јас со многу гордост го примав детето, и ако оно не беше, може би книгата немаше и денеска да се издаде. Се нафанав да пишам ова книга за Горна Бошава и за село, што ние двете села, Долна Боша и Горна Боша, се знаеме како едно село, комшии, а најмногу чест ми беше да напишам дека ова село беше центар на образованието во долината на цела Бошавија, да кажеме, од Демир Капија па до Рожен. Во книгата има напишано и многу ученици што дошле од цела Република Македонија што беа да завршиле школу. Таква ученичка една е, а папа Менка Николовска, да. Менка Николовска од Дуње. Што туа се дела по кажано кај Круму се дела, тогаш Круму се бил. Презентирани дел од новините кои ќе бидат воведени во новиот закон за возила. Еколошки налетници, субвенции за вградување на плински уреди во возилата и замена на стари со нови возила. Ова се дел од новините кои ќе бидат воведени во новиот закон за возила. Мерките поминаа во собрание, а како што информираше министерот Бектеши, новина ќе биде и субвенционирањето за вградување уреди на течен нафтен газ
или компримиран земјен газ, односно метан. Ке има категоризација на возила во зависност од стандардите кои ги исполнуваат, кои ќе бидат обележани со зелена, жолта и црвена налетница, а се воведуваат и жолти регистарски таблички за таксистите и унифицирана светлечка табла за такси возилата, кажа Бектеш. Со мерката за субвенционирање на трошоци за вградување на уред за погон на ТНГ, метан или друг вид на алтернативно гориво во постоечките возила, се предвидува да се субвенционира 50% цената на трошоците за набавка и вградување на уредот, но не повеќе од 300 евра во денарска противредност за возило и се предвидува да бидат опфатени над 1200 возила на годишно ниво. Се предвидува да се субвенционира од 2 до 3000 евра во денарска противредност за набавка на ново возило и во првата година се предвидува да бидат опфатени над 200 до 500 возила. Според кажаното, еколошката налепница ќе биде на доброволна основа. Таа нема да биде обврска за сите граѓани, а бојата ќе биде зависно од категоријата на возилото. Првата еколошка категорија ги опфаќа возилата со ниво на емисија на издувни гасови Евро 5 и повисоко, како и возила со емисија на издувни гасови Евро 4 и Евро 3, на кој е вграден уред за погон на течен нафтен газ или погон на компримиран земјен газ. Хибридните возила и електричните возила, како и возила кои имат вградена опрема која ја намалува емисијата на гасови во воздухот и ги достигнува стандардите на Евро 4,5 и повисоко. Втора еколошка категорија ги опфаќа возилата со ниво на емисија на издувни гасови Евро 4 и Евро 3, а третата еколошка категорија ги опфаќа возилата со ниво на емисија на издувни гасови Евро 2 и пониско, како и возилата за кои производителот нема дефинирано емисија на издувни гасови. Она што засега не е познато е фактот од кога ќе почнат да важат овие мерки. Од спортот, македонските јуниори продолжуваат со 100%-ниот ефект. Останува уште само две средби кои одлучуваат дали ќе влеземе во елитата. Очите на македонската спортска јавност се вперени кон Романија, каде нашата машка јуниорска кошаркарска репрезентација се бори за влез во елитата. Досега не знаеме за пораз и се изборивме за полуфинале во Б дивизијата. Нашите момци во четвртфиналето го одигра најдобриот надпревар на Европското првенство, токму тогаш кога беше најпотребно. Ако се плашевме дека предизвикот, елиминацијски меч од кој нема враќање, ке им тежи на плеките, тие не уверија во спротивното. Против естонците имавме реализација од поле 54%, наспроти 28% на противникот, што значи шутиравме одлично и се бранефме одлично. За два поена имавме скоро 70%, за три скоро 40%. Противникот имаше 47-8. Потфрливме во скокот. Дозволивме неверојатни 21 офанзивен скок на противникот, а ние имавме само 8, но затоа имавме 40 дефанзивни наспроти 25 на противникот. Тука треба да се анализира за следниот надпревар, кој што ќе биде уште потежок. Контрата функционираше безпрекорно, одлично играше целата клупа, во рекетот напаѓавме ефективно. Сега да се одмориме и да се подготвиме за полуфиналето, во кое што посакуваме нова успешна епизода. Инаку, македонската репрезентација ќе има две шанси за пласман во европската јуниорска елита. Но, ако сака да се бори за титулата, мора да го продолжи перфектниот биланс на првенството во Орадеа. А тоа нема да биде воопшто лесно, бидејќи нареден противник, а може би и најголем фаворит на овој шампионат, е Израел.
Единствената репрезентација која славеше поубедлива победа во четвртфиналето од Македонија, победија 92-47. Израелците неодамна станаа европски шампиони во младинска конкуренција, триумфирајќи на домашен терен, и јуниорската генерација покажува дека поседува огромен квалитет. Надпреварот игра вечерва, а победникот ќе се бори за злато и ќе има обезбеден пласман во елитата, додека поразениот ќе оди на дуел за третото место. Ова воедно ќе биде и индиректна пресметка на двајцата најдобри кошаркари во досегашниот дел од првенството. Андреј Јакимовски од Македонија и Ноам Шимон Добрат од Израел. Оној кој ќе победи, или оној чија репрезентација ќе победи, најверојатно ќе биде прогласен и за MVP на ова првенство. Кавадарчанецот Васил Најдов, рекордер на Македонија во фрлање ѓуле, наредниот викенд ќе учествува на Европско тимско првенство што ќе се одржи во Скопје. Атлетичарот Васил Најдов од Кавадарци веќе 20 години е рекордер во фрлање ѓуле во земјава. Неговите успеси продолжуваат во континуитет. На изборното првенство тој освои 2 златни медали, а веќе наредниот викенд пред него се нови предизвици. Најдов ќе учествува на Европското тимско првенство во атлетика што ќе се одржи на Националната арена Тоше Проески во Скопје. Тој е единствен кавадарчанец кој е дел од македонската атлетска репрезентација што ќе учествува на ова надпреварување. Тој е член на атлетскиот клуб Тиквеш од Кавадарци. Сончево со мала до умерена облачност и ветровито ќе дува умерен до засилен ветер од северозападен правец, особено до уш повардарието и во источните делови. УВ индекс 8, температура до 33 степени. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.